Почитувани гледачи, голема чест и задоволство ми представува да ви ја најавам најновата петта сезона од емисијата Од своја страна и секако првата емисија од петтата сезона. Се надевам дека и во оваа сезона ќе ви представиме нови интересни гости, автентични приказни кои ќе инспирираат, ќе мотивираат и ќе бидат достојни за вашето внимание. Токму во фокусот на најновата петта сезона одлучив да ја ставиме на пиедесталот жената, како своја, еманципирана, образована, рамо до рамо со предизвиците на современото општествено делување. Токму во фокусот пак на оваа тема е денешната моја тема и соговорничка. Станува збор за една од основачките на невладина организација, односно Здружение за вмрежување на успешни жени, едукација и истражување Јас сум жена. Во контекст на самото здружение, денешната моја гостинка е Нина Јанева Николовски. Ќе посакам најпрво добре ден, а потоа ќе ја почнеме и секако од денешната тема. Нина, ви благодарам што прифативте мојата покана да бидете токму прв гостин во новата сезона. Тоа изборувавме пред малку дека по некоја случајност прв пат влегувам во телевизија. Така и прв гостин. А веќе 20 и кусур колку години наназад сум така, еве ќе отвориме и петта сезона од своја страна. Јас го споменав Здруженијето за вмрежување на успешни жени, едукација и истражување Јас сум жена. Во месец септември на крајбрежјето на Охридското езеро се случи еден многу убав настан, имено втората женска глобална лидерска конференција, од која што импресии носиме сите ние кои што бевме дел од неа. Меѓутоа, еве, како една од основачките на самото здружение, кои се импресиите кои ги носите од Охрид? Импресии имам многу. Пред се морам да кажам дека екипата, ние 7 што сме од основачкото здружение, од душа сега веќе имаме уште 2, 3, 4, нели веќе готово јадрото почнува да се зголемува јадрото на делување. Прво се ми беше чудно, не знаев како ќе се оствари, што ќе се оствари. Прв пат ми е да делувам организацијски толку детално во невладина организација всушност, пошто бидејќи сум организатор на настани по вокација и предизвик беше буквално од пронаѓање на кои ќе бидат модератори, кои ќе бидат гости, бидејќи ова беше затворен тип на конференција, само по покана, па кој ќе може, па 1 септември, па имаше толку многу еден вртлок од информации, од константни измени, константни промени и непланирани работи, планирани, меѓутоа генерално бидејќи имаме позитивен фидбек од скоро сите што ги слушнавме и видовме откако бевме во септември. Благодарниците, сертификатите и видеоматеријалот се, мислам дека веќе уште неколку дена при крај со подготовка се што ќе може да се види и на веб страната. Генерално импресиите од сите се позитивни затоа што и покрај тоа што имаше една таква шираноликост на профили на жени и возрасти на жени, не само профили, зборам како за анимација. Во целата таа шираноликост успеавме да најдеме една позитивна енергија што многу од нив сакаат да продолжат и активно да се вклучат во работата на здружението, бидејќи не сме здружение што ќе меси пити, што ќе се бори за женските права, тоа го имаме. Тоа веќе го имаме, да се разбереме. Права не бараме, ги имаме. Предизвиците како ќе ги совладуваме, значи сега вака посликувате објаснато, предизвиците како ќе ги совладуваме е она што е цел на нашата невладина. Дали било е тоа менторска програма, дали била едукацијска, било каков тип на програма, дали годишна конференција од овој карактер, следна се надевам уште по-бум ќе ја направиме. И генерално беше се позитивно. Ми требаше доста време јас да си ги средам собствените импресии, затоа што имаше непроспани ноќи, па имаше за време на мојот панел веќе почна да се гледа дека не сум спијана реченици, значи overall се вкупно која ќе зееме целиот настан, сите си помина одлично, од организација до основачи, до гости, до модератори, до панелисти и јако беа некои работи хаотични на сам знаеш, впрочем, ти беше дел од организација. Се заврши како што треба, се беше супер. Така, 4 теми, односно 4 панел дискусии. Што беше во фокусот на овие 4 панел дискусии, еве како една и од основачките и од панелистките, односно модератор на панел дискусијата, што одбравте за оваа глобална конференција да биде во фокусот на темите?
Во фокусот на темите беше во секој случај предизвикот на жената во нетипична работна атмосфера, односно работна околина, каде што долго време, да речем и години, и векови, и децении, и векови наназад, преовладувале мажите. Јас бев конкретно модератор на панел дискусијата за жената во културата во и надвор од Македонија. Имав прилика да разговарам со две гостинки кои што се навистина машки рамо до рамо застанати, секоја во своите области, поготово фолклорот, пратеничка велика, професорката велика, која што е во македонскиот фолклор е таа и уште неколку мажи, откако е тоа започнато нели како гранка да се развива во Македонија, на Балканот, во бивша Југославија и така натака и така натака. Кои беа најсилните гласни пораки кои што требаше да се пренесат од Охрид? Кои беа пораките кои што најмногу допреа до сите оние кои беа присутни на втората главна конференција? Ако мене ме прашувате како организатор и како следач на сите панели, јас би рекла дека жената може се. Еве, јас индивидуално би извлекла таа порака од сите тие неверојатни причи приказни што ги слушнавме. Можам да заклучам само дека жената може се. Значи, од тоа да си фотограф во Зимбабве и да патуваш во земји кои што се опасни по живот, од било кој аспект, до тоа да бидеш оджачар, не знам, на градилиште да бидеш жена помеѓу 200 мажи на кои што треба да им бидеш ти надреден, како архитект главен или и така натака, поготово со оджачар беше интересна, или Зорица која што е капетан, која што е во водено воздухопловство години веќе и генерацијски и од татко и така натаму. Единствено што можам кратко и јасно да изведам е жената може се. Може и во рудник да работи. Тоа е сигурно. Како одеше изборот на овие панелистки? Како ги биравте? Дали можеби постоеше програма за пријавување на оние кои учествува на панел дискусиите? Оваа година не, бидејќи беше втората конференција од затворен тип. Так. Следната ќе биде од отворен, па можеби ќе има и нели опции за предлог на веб страната. Ова е добра идеја да се вклучи, мислам дека Ана го има земено предвид. Оваа година одевме по лични контакти, по тоа и лично и професионално, некого да познаваш, например, мој предлог, еве чисто како пример за да не ја должам дефиницијава, мој предлог беше Зорица Здравковска Николовска, затоа што е капетан, затоа што е кариерист цел живот, затоа што е во воено воздухопловство, во арама е целиот свој живот, затоа што израсната во таква една семејна средина, бидејќи ја познавам, затоа што е мајка на две прекрасни деца, кои што се одлични спортисти, е сопруга на уште едно воено лице, кое што е исто така посветено толку на арама, и мене тоа ми беше фасцинантно. Како бе до 40 години да стигнам да го постигнам сето тоа? Например, еве јас сум 37, имам 4 годишно дете. Значи, фатила со време, и тоа ми беше импресивно и на тој начин и сакам да го оформуваме јадрото. Имаме и семејство, имаме и бизнис сфера, да не се таму каде што има баланс, некаде нема само бизнис, има и семејство и бизнис, негде има повеќе бизнис, помалку семејство, има млади девојки кои што се уште немаат засновано свое семејство. Тоа го рачунам ја за семејство, кога ќе бидеш сопруга и мајка, тоа значи имаш свое семејство, нели? Са родители, сестра, сестри, браќа, повеќе имаш време да се фокусираш на бизнисот додека си сам, додека си без партнер или сопруга. И пак доаѓаме до она дека жената навистина може се. Може дефинитивно. Токму така. Нина, како една од основачките на токму едно вакво здружение кое што на пиедесталот ја става токму жената, каде и кој е местото денес на македонската жена во општеството? Не можам да кажам дека е нешто катастрофално лошо, меѓутоа па и не можам да кажам дека не можеме подобро. Како и да е. Излишно е да збориме статистички кога станува збор за оваа тема. Според мене, излишно е да зборуваме статистички, затоа што процентуалната застапеност на жени во некои компании и во некои
јавни предпријатија е многу повисока од процентуалната застапеност на мажите. Се ако збориме, пример, не знам, администрација, министерства, немам појма, компании. А пак присуството на мажите во некои други индустрии па многу позастапено. Значи, не можеме да говориме за статистика, но дека тоа може да се поправи и да се промени, во секој случај може. Дека ако бараме рамноправност, треба да бидеме спремни на рамноправност. Така. Тоа е, барем, еве јас себе си го кажувам тоа како жена која што никогаш не патела, морам да напоменам, дека ниту во светот на музиката, ниту во светот на политиката, ниту во светот на организацијата на настани, ниту во овој кинематографски свет каде што сум сега во моментов на страна од невладината организација, јас и во спортот кога сум учествувала, не сум патела никогаш заради пол. Повеќе би рекла сум била деградирана на било каков начин, дали заради мојот долг јазик, дали заради тоа што имам вишок килограми, меѓутоа никогаш не сум била деградирана според пол. Јас лично не можам да се пожалам, најверојатно затоа што сум била па и љута цел живот на писна јазик. Дали па не сум дозволила. Со самото тоа што ние бараме рамноправност, тушно самите се подценуваме дека не сме рамноправни. Затоа и велам, не е поентата на оваа организација да бараме рамноправност. Сме рамноправни. Кој ни брани? Не можеме да бидеме премиери и председатели, не можеме да возиме такси. Па на самиот настан не возеше жена капетан на брод. На самиот, нели, прва коктел после панел дискусиите на бројот Армада, не возеше жена капетан, што мене ми беше па исто така и па и многу интересно. Зашто да не? Значи дефинитивно жената може све. Права не бараме. Ние бараме простор таму каде што треба да ни се отстапи, бараме простор таму каде што можеме сами да си го направиме, си го правиме сами просторот. Ако некоја жена наумила да стане успешен бизнисмен во приватната фила без разлика на која тема, и без разлика во која индустрија, може да го направи тоа. Па дури веќе и во јавните и државните институции, бидејќи колку знам секаде има некакво одделение или сектор за джендер сектор сега така ги викаат, или за еднаквост, за еднаква застапеност, за еднакво за што ти ја знам. Така, исто така треба да бидеме подготвени да купаме бунари, да купаме рудници, да се бавиме со транспорт на јаглен, нели? Така, тоа го бараме. Да работиме на железници, да бидеме инженери, да поправаме, немам појма, мотори на разноразен тип на возила и така натака. Така, ќе направиме мала кратка пауза овде. Предлагам да го погледнеме интервјуто кое што го направивме со председателката на Сдруженијето, со Ана Дукоска, пред нашите гледачи Зум интервјуто. Меѓутоа, пред да го погледнеме интервјуто, накратко, Ана Дукоска е дипломиран економист по банкарски менеджмент и сметководство со 15 години искуство во градежната индустрија во Соединетите Американски држави. А Дукоска моментално работи како менаџер по сметководство во една од трите најголеми градежни компании во Вирџинија, Соединети Американски држави. Ана е активист за унапредување на правата и положбата на македонците во и надвор од Македонија и гласен говорник за правата и положбата на лицата со посебни потреби. Основач и глобален координатор на движењето Ние сме Македонија и секако основач на мрежата Македонци во светот. Зум интервјуто со Ана Дукоска. Ана, добар ден или добро утро за тебе. Како си, како се чувствуваш, како е во Соединетите Американски држави? Добро утро за мене, добар ден за тебе, Вики, ти благодарам. Малку уморно, но супер, секогаш уживам во нашите разговори. Многу ми е драго што ја прифати мојата покана да го изреализираме еве вака ова Zoom интервју, да поразговараме малку за она што се случуваше овој септември во Охрид, за оние импресии кои што ги носиме од втората женска глобална лидерска конференција која се одржа на крајбрежјето на нашиот бисер оваа година. И секако да поразговараме за невладината организација, Сдружение за вмрежување на успешни жени, едукација и истражување. Јас сум жена на која што се јавуваш како една од основачките и секако како нејзин председател. Еве, јас би сакала да почнеме токму од Охрид, што се случуваше во Охрид во септември, кои се импресиите кои што ги носите од втората женска лидерска конференција. Како што веќе кажа, во септември се одржа втората поред женска глобална лидерска конференција Сум жена. Од тука почна и нашата приказна.
втора поред велам, но прва организирана од Сдруженијето официјално, од Сдруженијето за вмрежување на успешни жени, едуцирање и истражување Јас сум жена. Тоа е само еден сегмент од тоа што планираме да го работиме и да го реализираме во наредниот период, но како настан кој го одбележува целта на нашето здружение, еве втор пат поред, каравански, во Охрид се одржа втората конференција и впечатоците се уште се обидувам да ги сумирам, некако тешко ми оди, се уште сум емотивна на некој начин, затоа што енергијата која почувствував тој викенд е нешто што на секого му посакувам да го почувствува. Толку многу емоции, толку многу дружба, обкружена со луѓе кои се успешни, реализирани, кои беа срекни да бидат таму. Мислам дека сите ќе се служат со мене дека такво нешто едноставно сите останавме со мислата дека едва чекаме следната конференција да се одржи. Така, едноставно треба да се доживее. Еве јас ке се приклучам кон импресиите како дел од втората глобална женска лидерска конференција и сите оние впечатоци кои што заедно ги носиме од овој прекрасен настан кој што се одржа во овој септември во Охрид. Ајде, Ана, малку повеќе како председателка на самото здружение за вмрежување на успешни жени, едукација и истражување Јас сум жена, што конкретно е целта на ова здружение, како е формирано, кој се е во составен дел на самите на самата основачка структура на здружението и која е првичната цел за да се формира едно вакво здружение кое што на пиедесталот и во фокусот ја има токму жената? Така. Здружението, самата идеја за здружението потекнува уште од минатогодишната конференција. Целта на конференциите воопшто е да изнајде, поточно да ја осознае позицијата на жената во општеството во секоја професија, да види кои се предизвиците со кои се соочува секоја жена во секоја професија во Македонија и да понуди идејни решенија за надминување на истите, инспирирани од тоа што го направиле жените во минатото за ние денес да ги уживаме овие погодности кои ги уживаме. Ние си ја прифаќаме таа задача и одговорност да ги подобруваме нештата и состојбите во општеството со цел да го трасираме патот на идните генерации. Како што наложува веќе и насловот на нашето здружение или името на нашето здружение, нашата цел и нашиот фокус ќе биде на вмрежување. Поточно тука ќе ги изнаоѓаме жените во Македонија кои успеале да направат кариери и да направат резултати во своите професии и низ нивните приказни да ги мотивираме идните генерации за да посегнат по тие професии. Секако овие жени, повеќето од нив веќе се пријавени да бидат дел од нашата менторска програма, која фактички е вториот сегмент од нашето здружение или едукација. И третиот дел е истражување, поточно тука доаѓа пак повторно до израз тоа што ние сакаме да видиме каква е состојбата во општеството со цел да ги подобриме состојбите. Во нашето здружение моментално сме 7 основачки, како што кажавте, јас сум председател. Во склоп на здружението е Искра Коровешовска, Анета Механџиска, Ребека Јанковска-Ристовски, Нина Јаневска Николовски, Климентина Забазновска, Климентина Брзаковска и Магдалена Забазновска. Ние 7 моментално го раководиме здружението, секоја со своите задачи, но работиме тимски и моментално ја подготвуваме програмата за 2024
Не би сакала да најавувам многу, но ќе кажам само дека започнавме со 2 настани, а следната година ќе имаме дури 4. Со тоа што на секои 3 месеци ќе има по еден настан и официјално ќе започнеме и менторската програма во јуни со еден многу интересен настан. Токму така, јас би се осврнала малку повеќе на сите овие жени кои што ги споменавме во самата основачка структура на Сдруженијето. Тоа се различни жени со различни професии кои што така баш имаат различни професии кои што секоја од нив има и своја приказна. Како се изнајдовте, Ана, вие меѓу себе и како тече работата со Сдруженијето со оглед на тоа дека еве конкретно вие работите од Соединетите Американски држави, таму живеете и таму работите, како течат сите тие координации, предизвикувачки ли е целиот тој процес на работа? Предпоставувам, како што кажа, секоја од вас има своја задача, своја обврска, меѓутоа предпоставувам и дека координирано се вмрежувате и работите. Секако, видите, често може би звучи како клише муавет, но често сакам да кажам, кога нешто сакаш, ќе најдиш начин да го направиш и така и со Сдруженијето, некои од нив беа дел од самата прва конференција. Например, Искра Коровешевска беше панелист, Ребека ја пееше химната лани. Останатите сите беа дел од припомош и логистика минатата година и некако се поклопија нашите енергии во работата. Увидовме дека правиме добар тим и дека има потенцијал секоја со својот кредибилитет и со сето тоа што е веќе во како индивидуалец и како дел од општеството во Македонија да биде додадена вредност на Сдруженијето и заедно со заеднички сили да постигнуваме резултати, ете така да кажем. Така, за комуникацијата и за координацијата многу лесно оди, дури можам да кажам слободно и дека сме на секојдневна комуникација и настрана од работата од Сдруженијето и ете во подготовките за програмата за 2024 сите сме возбудени за нештата кои следуваат. Така, споменавте програма за менторство, која што ќе биде дел од програмата за едукација во склоп на Сдруженијето. Што подразбира самата програма за менторство, кои жени се можат да земат овде учество и која е целта токму на ваквата програма за менторство за една жена? Целна група ни се секако студентите, младите и сите останати кои сакаат да го прошират своето знаење, своите вештини и секако да научат нешто ново. Надвор од образовниот систем или да речам формалното образование. Во склоп на менторската програма предвидени се работилници, предвидена е академија за одредени теми која со голема надеж и желба ја исчекуваме на пролет пред почетокот на летото следната година да стартува и секако менторство еден на еден или во групни облици, каде ментори се некои од панелистките и сите кои имаат некоја вештина која сакаат да ја споделат со останатите. Не дискриминираме ни по пол, ни по никој друг основ на пријавени, значи може да се пријават и припадници од другиот пол, но предавачите се жени затоа што сакаме да покажеме дека и жената ги има и вештините, и знаењето, и квалитетот да го понуди со цел останатите да можат да научат нешто од неа. Предпоставувам на страната на Јас сум жена веќе е достапен линкот за приклучување на програмата за менторство? Да.
каде што ете може некои од нашите гледачи, гледачки ќе се заинтересира и ќе се вклучи во самата програма. Ана, како председателка на Сдруженијето за вмрежување на успешни жени, истражување и едукација Јас сум жена, што ќе ни најавите следно, на што се работи, можеби веќе на некој постоечки проект кој што ќе ни го представите пред јавноста? Дали можеби се планира и третата женска лидерска конференција или се уште е рано да откриеме? Секако, третата лидерска конференција ќе се одржи во септември следната година. Веќе ги имаме и темите кои ќе ги обработуваме и потенцијални предавачи, но за детали ќе оставам понатака. Моментално се работи на вториот женски економски форум кој треба да се одржи на 23 март следната година и тој ќе биде повторно преку платформата Zoom, исто како минатогодишниот. Па од 2025 година ќе промовираме друг концепт за економскиот форум. За сега фокусирани сме на тој дел, на економскиот форум и на конференцијата и секако на останатите два нови проекти и настани кои ги планираме да се одржат во јуни и декември следната година, но ќе оставам за детали понатака. Ги препорачувам сите кои се заинтересирани за нашите активности и да бидат дел од нив, да ја следат нашата веб страна јасумжена.мк, каде што се објавени и фотографии и видеа од сите наши настани, вклучувајќи ја и годинашната конференција, секако и на нашите социјални мрежи. Достапни сме доколку сакаат да не исконтактираат, да одговориме на сите прашања и секако да бидат дел и од нашите настани и програми кои ги нудиме. Така, во контекст на тоа ќе беше моето следно прашање, колку жените во Македонија се отворени и заинтересирани да се вклучат токму во една ваква организација која што е создадена токму за нив, ќе кажеме? Има ли жена? Верувајте дека секој ден има по некоја нова порака или имейл адреса од некој кој сака да сподели импресии, дали од настанот или да праша за што следува следно и како би можеле да се вклучат во нештото. И не зборувам само за индивидуалци, туку зборувам и за општествено одговорни компании кои се нудат да дадат поддршка на Сдруженијето и институции кои се нудат за соработка. Во периодот што следува ќе обзнаниме за соработка со неколку институции со кои потпишавме во периодот меморандуми за соработка и возбудени сме баш на тоа дека препозна квалитет во тоа што го нудиме и нетрпеливи сме за да обзнаниме што следува понатаму. Токму така и ние сме нетрпеливи и со душа ги чекаме сите ваши следни проекти и активности кои што ја ставаат во фокус токму жената денес, како во македонското општество, така и надвор од него, во светот, жените македонки во диаспората и така натаму. Ана, при самиот крај, кои се вашите приватни планови? Како е во Соединетите Американски држави? Дали планирате можеби да не посетите наскоро овде во Македонија? Што се случува на приватен план? Еве накратко. На приватен план моментално, освен работа и подготовки за моето враќање во Македонија, нема ништо друго. Значи турбо се подготвувам за моето враќање во Македонија, се надевам до пролет следната година. Така да ќе бидам таму и ќе има повеќе можности за дружба и за работа и за соработка. И тука би сакала да изразам мојата благодарност за тебе, Викторија, што прифати да бидеш дел од втората женска глобална лидерска конференција и се радувам и на понатамошни соработки во иднина.
често задоволството беа мое да бидам дел од сите тие таму успешни жени, сите тие жени во нетипични професии, жени во градежна индустрија, жени за културна промоција на Македонија и за нели жените во диаспората. Беше чест и задоволство да се слушнат сите тие автентични приказни кои што инспирираат и мотивираат. Ана, јас овде ќе ви се заблагодарам за ова Zoom интервју кој што го прифативте за овој наш муабет. Ние секогаш ќе бидеме на ваша страна, секогаш ќе ги следиме овие проекти кои што имаат навистина таква една, јас ќе кажам, и хумана цел да се заангажираат, да ја стават жената на пиедесталот и да ја покажат навистина каде е местото, бидејќи сметам дека жената денес навистина потребно е и треба да биде и своја, и автентична, и образована, и еманципирана, и мајка, и сестра, и нели сопруга, и се она кое што следува. Многу ти благодарам за интервјуто, ќе бидеме нели во контакт и ќе си продолжиме да соработуваме. Ти благодарам што беше дел од првата емисија од петата сезона од своја страна. Се слушаме само за убави проекти и убави нешта. Ти благодарам, Викторија, за поканата. Ти посакувам успешна сезона и успех на вашата телевизија. Ви благодарам за поддршката која ни ја давате и лично мене и на Сдруженијето. И секако како представник и председател на едно некласично феминистичко здружение, туку здружение кое стварно ја става жената на пиедестал за да го покаже својот квалитет и да го прошири нејзиниот хоризонт. Ви благодарам што одлучивте оваа сезона да ја почнете со нас. Благодарам. Токму така, тоа беше Zoom интервјуто со Ана Дуковска, основач и председател на Сдруженијето Јас сум жена. Споделивме дел од плановите на самото здружение, како импресиите и впечатоците кои што Ана ни ги носи од втората глобална женска лидерска конференција до Охрид. Продолжуваме со разговорот со Нина Јанева Николовски. Нина, дали планирате како здружение можеби ваквата конференција, женска конференција да прерасне во традиционален настан кој што секоја година ќе се одржува? И... Да, веќе е. Така. Веќе е. Така. Традиционален бидејќи следната ќе биде веќе трет. И ќе гледаме да биде тука негде во сличен период, можеби малку после 1 септември, за да може да ги пуштат луѓе, деца во првачиња додат и да може да се појават на конференција. Да, го имавме малце тој момент оваа година, иако беше најавен датум од 2-3 месеца порано, не може да се избегне тој 1 септември. Мене како замисла ми е секоја година да биде се погламурозен, да биде се поголем. Дали ќе биде, мислам дека ќе биде сепак од следната година од отворен тип, ќе биде со аплицирање. Спонзорствата се битни за да ги пружиме сите работи, за да ја пружиме програмата, да го подмириме нели сето она што е околу транспортот, материјали, предавачи доколку треба да дојдат, како што беше на пример Вишња за човечки вештини и така натака. Тоа се некои ситници без кои што не можеш. Иначе еден настан да се организира е потребна пред се идеја. Прво идејата, а она другото се решава како што излезе и во нашиот случај. Така, идејата ја имате, останува... Да, и не само тоа, и Женскиот економски форум исто така ќе се тира традиционално. Сакаме да воведеме и некои проекти што се уште во брейнсторминг фаза. Не знам дали треба да ги спомнувам, ама ајде подобро да не ги откривам. Бидејќи баш сега треба да имаме интензивни состаноци на тие теми, да не брзам малце порано. Генерално ќе има интересна програма во 2024-та. Менторската програма ни е многу важна. Да, не ја споменавме со Ана. Так. Предпоставувам менторската програма веќе се отворени оние адреси за пријавување. Може веќе да се... Мислам дека да, тоа Ана го координира, мислам дека да. Токму така. А јавноста малце сме поделени внатре за да си... Да, тоа баш го споменавме и пазиме кој што треба да прави. Сега така во однос на тоа прашање, јавноста ве познава како нели изведувач, македонски изведувач. Настапувате уште од основно средно образование. Од каде идејата и како се вклопивте во здруженијето со сите овие жени кои што имаат секоја си е своја приказна, јас така ќе кажам, секоја си има своја професија. И дали можеби тоа е предност за да се... Со Ана како се поврзавме на Facebook,
Се поврзавме на Facebook, имаш тогаш кога ја стартуваше кампањата, јас сум македонка, Така. прочем, нели? Така. Ова е кампањата на Ана. Се поврзавме така, ама ни тргна комуникацијата и се видовме дека очигледно сме на иста фреквенција и за приватен живот и за некои други гледишта обштествени, надворешни и така, тераше комуникацијата неколку години. Јас бев бремена прв пат кога се видовме, кога се запознавме. Беше дојдена во Македонија, па втор пат се видовме минатата година, кога бев гостинка на првата конференција и трет пат се видовме сега. Меѓутоа, комуникацијата е константна. Не се чувствувам кога ќе ја видам како да сум ја видела втор пат или трет пат, него кога се гледаме стандард. Појма немам некоја таква енергија. Ана дојде до идејата да не спои сите нас. Фактички, сите кои што сме бидејќи ова е нејзино бебе, ова е нејзин проект, нејзин сон, нејзина замисла, нејзино нешто на кое што ќе се посвети и доаѓа од Америка за тука да се посвети на тоа. Нејзина беше идејата да не искомбинира сите, одлично не искомбинирала, во меѓувреме нормално ние се запознавме меѓу себе, Так. ние 6 без Ана, нели? Се запознавме меѓу себе, делуваме, имаме други луѓе кои што ги привлекуваме, да речем, ги влечеме со нас, бидејќи знаеме дека може да енергетски и идејно Така. да се поврзат и да излезе нешто добро. Затоа што ако нешто ми се допаѓа во овој концепт на невладинава што имаме ние, тоа е дека и да фрчат проекти од сите страни може да се постигне. Ќе се постигне затоа што ќе го имаме капацитетот. Тоа е многу битно. И 30 проекти годишно да имаме, и 100 проекти годишно да се нафатиме да имаме, го имаме капацитетот затоа што има кој да работи. Така, го споменавме финансискиот форум, исто така и тоа ќе се одржува оваа година, чинам во март најавивте, на што се работи следно интензивно, како ви одат состаноците, еве тоа ја прашав и Ана, меѓутоа еве од ваша страна овде во Македонија како работите, како се координирате? Јас сакам во следниот период да одиме во насока, пак ќе кажам, не треба да откривам, ама да поработиме малку на темата услови за работа, безбедноста во условите за работа во Македонија, односно на жената во Македонија. Не станува збор тука само за хата за опрема, туку тука станува збор и за еден тон обуки, кои што нашите ги немаат, нашите вработени гледаме како тоа е нормално надвор било каде да се има. Не знам, немам појма од прва помош до било што друго. Па можеби мојот фокус за следнава година, освен тоа што веднаш ќе почнеме со концептот за новата годишна конференција, бидејќи Женскиот економски форум комплетно Ана си го тера таму, не се мешам. Ќе почне дефинитивно концепирањето на конференцијата за следната година и да се смислуваат, ова е едниот од поголемиот проекти што го откривам за безбедносната кампања, да се смислуваат и остатокот од проектите, односно веќе да почнат полека да ги ставаме на хартија, да не останат само на брейнсторминг, на размислување, бидејќи имаме некој кус период до ноември, средина на декември, и за аплицирање за тие проекти, и за презентирање и така натака. Токму така, нестрпливи сме да видиме што си имате подготвено, што се ќе остварите на агендата. Кои сте пораките ни на кои ќе ги упатиме кон сите оние гледачи кои што ќе го погледнат ова интервју преку оваа емисија? Немој никогаш да се подпираш на никого како жена. Можеш сама. Толку. Одлично, може сама, со тоа мото ќе го затвориме и ова прво издание од петата сезона. Многу ти благодарам што прифати да ме видиш денеска гостинка. Ти благодарам и пак ќе се видиме. Ти благодарам за овој муабет, секако ќе се гледаме. Овде сме секогаш на ваша страна, ги следиме вашите проекти и со нетрпение ја очекуваме и третата женска глобална лидерска конференција. Ви благодарам многу што не викнавте и баш ми е чест и задоволство и прв пат што сум во сонце и ќе се видиме пак за брзо.
Така е, почитувани гледачи, овде и јас вам ќе ви се заблагодарам за вниманието, за тоа што и оваа среда бевте на фреквенцијата на телевизија Сонце да го проследите најновото издание од петата сезона од своја страна. Овде ќе ве поздравам, ќе се видиме токму за 7 дена од сега. Бидете добри, чувајте се, а секако при самиот крај да не заборавам да се ја поздравам и мојата шминкерка Самара Ивери, која што еве пета сезона веќе се грижи за мене. Се гледаме за една седмица, бидете поздравени.